Здраво, YouTube! Јас сум Стефан од Team Athletics и ова видео ќе збориме за што се калории и макронутриенти. За да биде поинтерактивно, направив една таблица кај што го поделив. Значи, прво ќе збориме што се калории, што се макронутриенти и колку од тие макронутриенти имаат калорична вредност. Па почнуваме. Калории се мерна единица за енергија. Во превод тоа значи колку една калорија ќе зголеми температурата на водата за 1 степен. На тоа значи дека секоја храна има одредена калорична вредност. Исто има и макронутритивна вредност, колку јагликорати, протеини, масти, исто и диетални влакна. Може да има и алкохолни шеќери, што е сосема, значи, ќе ги видите и тие во хранливите таблици на сите храни, и сите тие имаат одредена енергетска вредност. Тука ги поделив според нивната важност. Значи, прво се протеините. Протеините имаат 4 килокалории. Протеините се есенцијални за градење на ткива, на мускули, ние сме создадени од протеини. Значи, мастите имаат 9 килокалории или дупло повеќе енергија, јагликидратите имаат 4 килокалории и исто имаат како протеините и алкохолот, кој за мене е токсин, но и тој има исто 7 килокалории енергија. Значи, колку ми се потребни калории? Има многу калкулатори, но за мене најточно би рекол дека за минимум за една жена е потребно 1500 калории. И за маж е минимум 1800 калории. Значи, сите макронутритивни вредности, како колку протеини, јагликидрати и масти, се зависи од неговата активност, возраст, висина, генетика и т.н. Не може точно да се одреди. Затоа, ако имате прашање, слободно контактирајте ме. Ова видео беше кратко и јасно да објаснам што се калории и што се макронутриенти. Се надам дека ви се допадна. Лајк, шер, сабскрајб на видеото и секако коментирајте. Поздрав!